ово издание. Зголемените тензии со Русија, загрижеността за Северна Кореја и Иран, како и Кина. Проширена листа предизвици за новиот секретар за обрана на САД. Долгата историја на Џо Бајден во образованието се очекува да биде основа за незината работа како прва дама во Белата куќа. Долж границата Колумбија-Венецуела се зголемува проблемот со трговија со луѓе. Бројот на случаи само во Колумбија зголемен за 23%. Ке ви кажем, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Новиот секретар за обрана, Лојд Остин, најави дека ќе ги укине промените во армијата воведени од предходниот председател Доналд Трамп. Еве ги деталите. Во присуство на највисоки воени официјални лица, председателот Џо Бајден укина една од најконтроверзните одлуки на неговиот предходник – забраната за трансродовите лица да служат во армијата. Секретарот за одбрана Лојд Остин на Твитер го пофали ваквиот потек, велејќи тоа не само што е исправно, туку и паметно. Ова извршна наредба е дел од напорите на новата администрација да ѝ помогне на армијата да ја промени насоката, откако Остин застана на чело на Пентагон. Тој тоа го вети за време на неговото сослушување пред законодавците. Им должиме на нашите луѓе работна средина без дискриминација, омраза, злоупотреба. Ако бидам потврден, силно ќе се борам против сексуална злоупотреба, расизам и екстремизам. Остин веќе објави меморандум, барајќи акција против сексуалната злоупотреба. Но да се постигне напредок во однос на растечкиот проблем со екстремизмот, кој се покажа со учеството на бројни поранешни армиски припадници во нападот на Конгресот, може да биде потешко да се исполни. Треба да правиме повеќе од само проверка на лицата за можни неонацистички тетоваши. Мора да се направи повеќе. Треба да има поголема свест за тоа што новите регрути и активни членови во службата прават онлайн. Остин се соочува и со други предизвици, како ветувањето да помогне во справувањето со пандемијата на коронавирус. Тој исто така воспоставува контакти со клучните сојузници, додека се уште се размислува што да се прави следно во Ирак и во Афганистан, каде бројот на американски војници е на ниско ниво, како и во Африка, каде американското армиско присуство се намалува. Тука се изголемените тензии со Русија, загриженоста за Северна Кореја и Иран, како и Кина. Би ја ставил Кина на врвот како можна закан. Во некој случај, а тоа американските граѓани и нашите пријатели во светот треба да го разберат, кинезите поставија системи кои се добри колку нашите или подобри. Тоа е долга листа на задачи за новиот секретар за одбрана на САД. Првата дама, Џил Бајден, најави дека образовните политики ќе бидат незин главен приоритет во Белата куќа. Таа добро го познава животот во главниот град Вашингтон, со оглед дека незиниот сопруг Џо Бајден беше повеќе од 36 години сенатор и подпредседател на САД. Ова е Џил Бајден деновиве, прва дама на САД која стекнала докторат. По инаугурацијата на незиниот сопруг, Бајден организираше виртуелен настан со образовни експерти, ставајќи јасно до знаење дека предизвиците на американските наставници ќе бидат незин приоритет. Сите се соочуваме со многу предизвици сега, но колеги, ова е наш момент, бидејќи знаеме како хаосот да го претвориме во нешто прекрасно, бидејќи тоа го правиме секој ден во нашите училници. Долгата историја на Бајден во образованието се очекува да биде основа за незината работа како прва дама. Би очекувала да биде доста активна во предлагање специфични реформи во образовниот систем, но не сите се согласуваат со тоа. Многумина би сакале првата дама да молчи и да изгледа убаво во прекрасна облека. Јас не се согласувам со тоа. Верувам дека ова е многу моќна платформа. Кога незиниот сопруг беше подпредседател, Џил Бајден стана прва, втора дама на САД, која никогаш работела надвор од Белата куќа. Таа ќе продолжи да предава на коледжот на Северна Вирџинија и како прва дама. Знам колку е тешко. И самата предавам и работам друго овој семестар. При говор во незиниот коледж, кога Бајден беше кандидат за председател, таа кажа случка со еден студент. Доктор Би!
Ме видел на телевизија со првата дама Мишел Обама и кажал на мајка му дека тоа е неговата професорка по англиски. Таа му рекла, не е твојата професорка, туку втората дама на сад. Животот со Бајден почнал комплицирано. Таа поминувала низ развод, а тој сам се грижил за неговите двајца синови, откако неговите сопруга и керка загинале во сообраќајна несреќа. Джил и Джо стапиле во брак, откако тој пет пати ја побарал за сопруга. И петиот пат конечно и реков дека ирската гордост не ми дозволува повторно да ја прашам дали ќе се омажи за мене. И реков, ова е последен пат и дека не мора да ми каже кога, туку дали. Таа рече да. 4 години подоцна тие добиле керка. Повторно се соочиле со трагедија во 2015 година, кога Бо, синот на Джо Бајден, почина од рак на мозок. Джил Бајден ги додаде иницијативите за рак на листата на нејзини цели. За време на кампањата на нејзиниот сопруг, Джил Бајден напиша книга за детството на нејзиниот сопруг, неговиот надпреварувачки дух и издржливост, откако бил исмејуван поради проблемот со пелтечење. Иако вела дека малата сојузна држава Делавер е нивниот дом, Джил Бајден беше покрај нејзиниот сопруг 21 година додека беше сенатор и 8 години во Белата куќа, во која сега се врати барем на уште 4 години. За крај на News Flash, официјална Богота ги предупредува потенцијалните мигранти од Венецуела за зголемен број на случаи на трговија со деца, за сексуална и друг вид на експлоатација во Колумбија. Кристина Смит има повеќе за овој раширен проблем. Долж границата меѓу Колумбија и Венецуела, властите велат дека се зголемува проблемот со трговија со луѓе. Бројот на случаи во Колумбија се зголемил за 23% меѓу 2015 и 2019 година. Колумбиските официјални лица велат дека повеќето жртви се бегалци и мигранти од Венецуела. Камило Андрес вели дека бил злоупотребуван како дете во Колумбија, пошто како малолетник се нашол во мрежа за трговија со луѓе. Западна во мрежа на проституција во Картахена де Индијас. Имав проблеми со семејството кое не ме разбираше и подржуваше, по што сретнав лице кое се занимаваше со трговија на момчиња и девојчиња. Майерлин Вергара Перес е регионална координаторка на фондација која им помага на жртвите од сексуална трговија. Таа работи во колумбискиот град Риоча, во близина на венецуелската граница, и вели дека забележува зголемување на случаите на сексуална експлоатација на деца и на долгорочните последици што тоа ги остава врз децата. Сексуалната експлоатација има длабоко влијание врз децата, не само врз физичкото здравје поради сексуално преносливите болести, туку и психолошки последици и длабоки емоционални проблеми. На околу 90 километри од Риоча, Луз Марина е лидерка во заедницата, позната како Лаписта, каде стотици венецуелски семејства пронашле привремено засолниште. Таа се грижи децата овде да бидат безбедни. Сакаме нашите деца да учат и да не се губат, бидејќи доаѓаат доцна навечер, кога нема ништо добро на улиците и каде се силувани. Според Агенцијата за бегалци на Обединетите нации, бројот на бегалци и мигранти во Лагоахира надминува 155.000 лица. Експертите велат дека е во пораст родово базираното насилство. Бројот на жртви на меѓународна трговија со луѓе бил зголемен за 20% во првите 4 месеци во 2020-та и повеќето од нив биле девојчиња и жени на возраст од 10 до 30 години, според Канцеларијата за дрога и криминал на Обединетите нации. Формиравме група од 90 лидери на заедници кои ги надгледуваат жените кои се изложени на ризични ситуации, независно дали се од Венецуела или од тука. За сега единствена помош за жртвите доаѓа од организации како Агенцијата за бегалци на Обединетите нации и уште две други. Тие работат заедно да помогнат во решавање на проблемите на венецуелските бегалци. Тука е крајот на денешното издание на News Flash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. За најнови информации појдете на glasnaamerika.com. Следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер. Се гледаме.